Секоја апликација за средствата од ИПАР 2 ке се одбива како неоснована ако не ја содржи потребната документација, предведуваат измените на Законот за основање на Агенција за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, што денеска го помина првото читање во матичната собраниска комисија. Според новиот текст на Законот, поинаква ќе биде постапката за некомплетна документација при доставување барања за финансиска подршка од буџетот на Македонија. Во таков случај, апликантите ќе бидат известувани во рок не пократок од 8 дена од добивањето на известувањето, ќе треба да го дополнат барањето со потребната документација. Целта на измените, како што образложи денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Димовски пред членовите на собраниската комисија, е усогласување на законот со новите правила за унапредување и спроведување на финансиска помош на Европската унија за земјава, но исполнување на делот пред условите необходни за апликацијата за мерката, инвестиции во јавната рурална инфраструктура. Ваквото законско решение оди во прилог на земјоделците и во насока на поефикасно искористување на ИПА средствата, истакна председателот на комисијата Димовски, давајќи поддршка на предложениот текст. Комисијата и предходно ги разгледа и предлог измените на Законот за земјоделско земјиште, пошто одлучи дека може да се дадат на натамошна постапка во собранието на Македонија.